Правила за обработка на лични податоци. Организациите, институциите и компаниите што обработуваат ваши лични податоци треба на разбирлив начин да ве информираат за правната основа и целта за обработка на податоците, рокови на чување на податоците, нивниот идентитет и податоци за контакт, вклучително и податоци за контакт на офицерот за заштита на лични податоци, потенцијални трети лица во земјата или во странство со кои ќе ги споделат вашите податоци, применливите права за заштита на личните податоци, правото да поднесете барање до Агенцијата за заштита на лични податоци доколку мислите дека некое право ви е повредено, начинот на кој што можете да ја повлечете дадената согласност доколку таа е основа за обработката на податоците. Постоењето автоматизирани процеси на одлучување или на профилирање. Овие информации треба да ви бидат достапни во писмена форма и, доколку е можно, во електронска верзија. На ваше барање, организациите, институциите и компаниите што обработуваат ваши лични податоци треба да ви издадат потврда дали вашите лични податоци се обработуваат, да ви предадат копија од вашите лични податоци или да споделат дополнителни информации за обработката, да ги поправат или да ги ажурираат вашите лични податоци, да ги избришат вашите податоци доколку веќе не се потребни, сте ја повлекле согласноста за обработка или станува збор за незаконска обработка, да ги пренесат вашите лични податоци на друга организација, институција или компанија ако обработката се заснова на договорна обврска или согласност и се извршува автоматски и ако постојат технички услови за преносот. Да ја ограничат обработката на вашите лични податоци за определен период, ако податоците се неточни, обработката е незаконска или во други ситуации определени со закон.